Ова ќе биде порака за сите вас кои што ќе дојдете да послушате во ова видео. Ова ќе биде видео кое што ќе биде во дневна порака за 2.2.2026 година. Јас се надевам дека ќе превземете енергија за сите вас и да бидете во ваша енергетска вредност, во своја асертивност и во своја автентичност. Денешната порака ќе биде во енергија на повеќе пораки кои што се надевам дека ќе резонираат со сите вас, ќе бидат во енергија на исполнување и во една можност да дознаете и спознаете за што ве очекува во овој ден или пак во енергија за наредни денови кои што ќе се преливаат преку овие пораки или пак преку оваа дневна порака за 2.2.2026 година. Денешната порака гласи за некој од вас ќе биде во енергија на магична тајна, на магична енергетска вредност, каде што и ќе откриете персона која што долго време ве љуби, сака да биде во една ваша енергетска љубов, каде што и ќе ви искаже страст, ќе ви искаже емотивност, ќе ви искаже привлачност, енергија каде што и оваа персона е во енергија на притаеност, оваа персона ве следела во претходниот период и ве ставала во енергија да бидете во една енергетска вредност, каде што и сега ќе се открие оваа персона, ќе дојдете во поврзување со оваа персона и ќе бидете во една љубовна енергија во наредниот период. За други пак од вас ќе биде во енергија на пари, енергија на добиток, енергија на изобилство, вредност во вашата енергетска вредност, каде што за некој од вас ќе биде во енергија да сте побарале во претходниот период, или пак денеска тоа ќе го направите, да побарате кредитна енергија или пак да бидете во енергија да добиете паричен надоместок од некоја фирма или пак енергија каде што и вашиот морал во ваша вера со ваша мудрост ќе биде во повратување, енергија каде што денеска некој ќе добие на игри на среќа, каде што и ќе биде во енергија да добие вредност, новчана вредност или пак енергија на парична вредност, каде што и ќе бидете во изобилство. За други пак од вас денешната порака во енергија ќе биде да доколку сте биле во енергија на возљубена љубовница или пак енергија да сте биле на возљубена енергетска вредност, страствена женска енергија, дивајн енергија, каде што сте биле тајна за некоја персона во претходниот период, да знаете дека ќе се радувате како дете, ќе отпочнете еден нов почеток со вашата персона во љубовна енергетска вредност, во емотивна енергетска вредност, каде што оваа персона ќе ви искаже страст, емотивност, ќе бидете во енергија на невиност, но ќе дознаете, сватите дека вие сте во енергија на женствена енергетска вредност, каде што и вие ќе бидете и ќе продолжите да бидете тајна на оваа персона која што е во ваше љубовно значење. За други пак од вас, како завршеток на оваа енергетска вредност, на оваа порака, ќе биде во енергија да некој што е во другиот свет, каде што е во ван телесна енергетска вредност, каде што исто прикажува преку ангелска енергетска вредност, каде што и ве штити, ве заштитува со неговата светлина, ве утешува, знајте дека ќе добиете порака од оваа персона. Но зашто? Затоа што вие сте божица во енергија на универзумот, каде што и пораките преку оваа персона која што е на небото или пак во друга димензионална енергија, каде што не е повеќе телесна во вашата енергетска вредност, ќе дознаете и спознаете во каква моќ сте, во каква интуитивност сте и во каква светлина ќе влезете во наредниот период. Ајде да видиме и совет за сите вас, да видиме во каква енергија ќе бидете. Ајде да видиме совет, оваа магична енергетска вредност која што ни се покажа во љубовна енергија, каде што и некој ве прати, ве следи цело време и сака да ви искаже емотивност, да дознаете и спознаете тајна од персона која што можеби и делувате со оваа персона, сте во енергија на пријатели, сте во енергија на договорени страни, каде што секојдневно се среќавате со оваа персона, е, оваа персона ќе ви искаже емоции, ќе се роди една нова страст, енергија каде што и ќе започнете нова енергетска вредност со оваа персона, ќе се роди една нова поврзаност, страствена енергетска вредност, каде што вие ќе бидете една привлачна персона за оваа персона која што е во магична енергетска вредност, да ви искаже емотивност, но и да ве остави во воодушевување, затоа што оваа персона е ваш таен обожавател, енергија каде што и ве поддржува и ве следи и ќе отпочне една нова, ќе се роди во една нова енергетска вредност, во една љубовна енергетска романса за сите вас. Ајде да видиме и совет за сите вас кои што ќе добиете парична вредност денеска, енергија да влезете во својот свет на соништа. Некој ваш сон денеска ќе се исполни, ќе се оствари, дали било на игри на среќа, дали било во материјална енергетска вредност, или пак ќе биде во енергија на изобилство, енергија каде што го повратувате својот морален енергетска вредност, или пак вашето верување кон универзумот ќе биде во енергија на исполнување на ваш сон. Ајде да видиме и за вас кои што ќе бидете во една енергетска вредност на љубовница или пак на женствена енергетска вредност, каде што и ќе стартувате нов почеток со персона спроти вас во една невина енергетска вредност, каде што и вашата авантура ќе биде во љубовна енергија. Вие се пуштате во нешто непознато, каде што и ќе биде во енергија на радост, на радосна енергетска вредност. За другите пак од вас, кои што ќе добиете порака од вашиот ангел чувар или пак од персона која што не е повеќе во телесна енергетска вредност, ќе биде во енергија да спознаете и дознаете дека вашата иницијација која што ја имате во сите вас ќе биде во енергија да дознаете и спознаете во каква моќност ќе влезете, каква интуитивност сте и во каков мултиверс енергетска вредност ќе бидете, во енергија да бидете заштитени, бидете во енергетска вредност на светлост, на утеха, каде што и ќе бидете во ваша енергетска заштита од универзумот, каде што и ве заштитува персона која што не е веќе телесна помеѓу вас, енергија каде што и ќе добиете порака, или пак ова ќе биде порака од вашиот ангел чувар, каде што и ќе ви се претстави како ваш ангел чувар, ќе дознаете која персона или пак кој ангел е ваш заштитник во енергија на ваши соништа, во ваши иницијации или пак во енергија на мултиверсна енергетска вредност за сите вас. Јас се надевам дека денешната порака некому ќе му донесе радост, среќа, енергија. Доколку се падне лото или пак игри на среќа за сите вас кои што денеска ќе се обогатите, ќе бидете во енергија на паричен надоместок или пак ќе добиете парична добивка, вредност на енергетска вредност во изобилство. Јас ви посакувам многу среќа во денешниот ден, да бидете здрави, среќни и весели и не заборавајте, вибрирајте во повисоко енергетско ниво. За сите вас, се гледаме во наредна порака. Поздрав!